Денес имам посебна чест и задоволство од ова историско место да најавам дека во периодот од 25 до 31 јули 2015 година ќе се одржи седмата по ред манифестација Крушево етноград и ќе се случи кревање на седмо по ред Крушевско туристичко востание. Пред 7 години, како резултат на идејата на нашиот Ранко Бубамара, идеја која беше општо прифатена од нашите сограѓани, а реализирана со несебична помош на Министерството за култура на Република Македонија, дојде до реализација на овој проект, толку значаен за нас. На 23 јули 2009 година покренавме првото туристичко востание на Балканот. Граѓаните, облечени во староградски и народни носии, со ора и песна го доловуваа духот на едно минато време. Место топовите грмнаа тапаните, место лелек писнаа зурлите. Комитите и аскерот го положија оружјето и седнаа заедно да пијат кафе. Питачите и чорбаџиите заедно се насладуваа со вкусна скара и вино. Бијат камбаните, народот е излезен на улица и ја сардиса чаршијата. Крушевскиот етноград е манифестација со која Крушево стана препознатлив туристички бренд и неизбежен дел од туристичката понуда на нашата држава, па и пошироко. Поучени од вистината дека само со разни случувања и манифестации, со содржини, со збогатена туристичка понуда можеме да придонесеме за развој на туризмот кон кој се стремиме, мораме да ја негуваме, одржуваме и развиваме оваа, би рекол, без лажна скромност, единствена манифестација. Затоа, браќа земјаци и мили комшии, случајни минувачи или намерни гости, љубители на добрата капка и вкусниот залак, љубители на добрата забава, ве каниме и вас да бидете дел од седмото Крушевско туристичко востание.